Малку магија во рацете, многу труд и една љубов доволна три децении да биде центарот на еден професионален и личен живот. Тоа се зборовите со кои може да се опише Бисера Манишева. Жената која ја навршува третата декада од остварувањето на еден детски сон, отворањето на салон за убавина. Секогаш ведра, таа не пречекува во светлиот и простран салон на Струмичката чаршија. Веднаш раскажува колку е бучно пред празниците, но и како се менува стилот на жените од 90-тите години до денес. Пред новогодишните празници сите имаат повеќе енергија од колку пред празниците. Сите сакаат да изгледаат прекрасно, да изгледаат малку посебно. Меѓутоа можам да кажам дека жените од Струмица секогаш внимаваат како изгледаат и секогаш се спремни со своите фризури. Се менува ли она што го бараат жените од година во година, од декада во декада, со оглед дека вие три декади сведочите на тоа како се менува изгледот, трендовите? Што се променило изминатиот период? Се променили трендовите. Фризурите, начинот на формите, начинот на боите. Порано правевме фризури со свечени фризури, да кажеме. Сега луѓето се малце по-слободни, по-лепршасти фризури, по-опуштена варијанта. Значи, нема веќе такви фризури строги на времето. Пред годините правевме фризури со пунџи, со локни, строги фризури. Сега веќе и за свечените пригоди, и за невестински фризури, и за фризури за други некои свечени настани. Празничната залуденост не е константна. Поизразена е пред Нова година, вели Бисера. Во овој период пред Божик пак се е некако посмирено, а клиентките бараат класични услуги, кратење или фенирање на косата. Тренуваат луѓето. Поминало време ја износеле овој стил на фризура. Сега веќе се почесто и почесто е природното. Значи, природното доминира и сакаат сите да бидат по-лежерни, по-опуштени, да нема строги фризури, по-лесно. Едноставно се чувствуваат по-лесно во себе. Но како се станува дел од оваа професија? Се носи ли како повик во себе или човек се определува попатно низ растењето и созревањето, себе спознавањето? Никогаш ништо не ми било тешко, бидејќи работата си ја работам со голема љубов, затоа и кога ќе се навратам назад, далечната 96-та година, моите почетоци, и сега кога ќе размислам, не сум свесна ни јас колку време јас постојам и колку време секојдневно со голема љубов си доаѓам на работа и не ми е тешко и не ми се здосадило. А луѓето ги поминуваат трендовите. Мајка ми ми кажува од моето детство, кога сум била од 5-6 години, нон-стоп сум и сакала да и правам фризури. И така да и кога бев свесна веќе за себе, се одлучив да ја работам оваа работа. И никогаш не ми здосадило, со голема љубов и терпение, со голем труд, си ги сакам луѓето, си ја сакам професијата и не ми било тешко никогаш. Нашата соговорничка се сеќава кој прв ја вовел во работата, а бројот на оние што таа ги подучила е голем. Дури не се добројува колку млади девојки и жени од неа учеле за занаетот, ги усовршувале вештините. Ова прилика сакам да ја поздравам мојата во тогашно време мајсторка, сега ментори, Дева Арапова. И многу сум и благодарна што од мене направи ова што сум денес. Нормално, во тоа време ние бевме многу примерни ученици, сакавме да учиме, сакавме да работиме и не ни беше ништо тешко. Додека сега, еве веќе јас 30 години работам, не сум видела потенцијал во некое дете со таква желба да сака да научи. Се им е тешко, се им е малце, секогаш прашуваат првично за колку плата ќе им се даде, меѓутоа не сум сретнала редкост некое да сака со таква желба и со такво тарпение да те ислуша, да те послуша, да сака да го научи овој занает. Младите, еве една порака, младите треба да знаат дека без трпение, без труд, нема никогаш да го добијат ова што го сакат.
од моја страна многу трпение. Меѓутоа, не можеш на некој на сила да му вметнеш. Можеш само да му земеш. Треба да има соработка од двете страни, да сакаат да го научат. Јас можам секогаш да зборувам, 24 часа да зборувам, меѓутоа, ако некој не сака да го прими, мисле дека само махинално може да види и да знае, меѓутоа, ова работа не е така. Треба труд, треба време, да ја упознаеш материјата со која сакаш да работиш. Не може преку ног да се случи и да знае. Искуството си го права своето. Се сеќаваш ли колку поминале низ твоите раце? Зборувам ученици. Многу. Многу поминале, не можам да кажам конкретна бројка. Останале некои во оваа професија? Останале, имаат и собствени салони и многу ми е мило, бидејќи отвориле веќе и собствен салон. На крајот на краиштата, на човек му здодеваат познатите нешта, па и комфорот ако предолго трае. Но Бисера вели дека од фризерството не се изморила. Го проширува малиот бизнис, секогаш размислува за воведување новини, учење нови нешта. Во целите скоро 30 години не сум пропуштила семинар. Секогаш има што да се научи. Секогаш има што да се види. Никогаш не можеме да кажеме дека знаеме се, се менуваат работите. Имаме што да видиме, имаме што да научиме. Значи, доаѓаат колеги од соседни држави, ни презентираат, ни покажуваат. И така ние го презентираме тука на нашите клиенти. Од оваа работа се живее, може да се рече и достоинствено, но со добар план и без луксузи. Многу поддршка треба од семејството, бидејќи ние знаеме кога ќе дојдеме на работа, а не знаеме кога ќе се вратиме од работа. Ако нема поддршка од семејството, не можеш да обстанеш. Меѓутоа, нашата работа е услуга. Сите знаеме во ова брзо време, ми се јавува клиентка, сега ми треба услуга, во толку часот ми треба услуга и ти мораш да бидеш тука за да одговориш на сите што имаат потреба од неа. А се живее ли од занаето? Се живее, се живее. Се живее еден скромен живот, не можам да кажам... Кој знае какви луксуси, да, меѓутоа се живее. Се живее, се живее, да, да. Со труд, пак ќе кажам, со работа, без работа не може. Под сјајот на празничната радост, кога се среќаваме со блиските, саканите, кога се сеќаваме на она што е значајно. Да се присетиме и на оние тивки и вредни луѓе кои ни го чинат животот побогат, го исполнуваат со ситни задоволства, но и се потребни на заедницата. Потребни во обштеството, а честопати заборавени, како и нивните занаети, кои полека се трансформираат под влијание на грубиот консумеризам и масовните бизнеси, каде личните приказни, чаршиските случувања и духот од малите места се сметаат за нешто застарено и ретко кому му се важни.